Добър ден, драги приятели! Който ви вецих моят фейсбук профил, който бев на пушетка и кепретелеве, да се пошилуя малко съм. Горъгледал денове говорят на планетите и ви вецих една моя анализа видео нормално за транзитирането на планетите и нимия говор на глобалната сцена. Позади мене, кой ще гледате, това е натална карта, на това е натална карта на председателът на Руската федерация, господин Владимир Путин. Со днешните или моменталните транзити. На нея се гледа, дека в момента се уча Слънцето му е в 8 поле, ще е Венера, що значи никога противни действа по-големи не може да се очеква, на украинското на фронта за Украина. Ова е затиша или подготвалка за висицка бура. Инако господин Владимир Путин, посадът на Руската федерация, било коя година, да кажем, е 8-ма кутята кутя на блокади, е 29-ти цепи на БИК. Значи, никъде от 20 май, да кажем, до 20 юни, било коя година, кај него Слънцето транзитирано из 8-ма куќа. Тоа е куќа на блокади и пречки, значи не треба во тој период да презима нови работи. Значи, тогаш му се создават многу блокади и пречки, не е чудо што од мај навака, значи, кажа на 20 мај, имаше многу и ракетирани дрони из Русија, особено од деновија од петата американска флота, дронови допреа до радарот, не тикно кој место беше, но тој радар кој се користи за рано откривање или предупредување од може нуклеарен напад. Што значи дека дозволата што САД, Германија, Франција и дадува на Украина да може со нивно оружје да гаја руски војни објекти, ово го користи петата флота. Затоа денове да не ве чуди што Путин никош не го правил, писмено го изисил Байден, значи сакал му дзвоне, сакал да има документирано што може да се случи за ово, што може да добијат. А значи, прво да почнем од денешниот пер, значи, мислам да се ватија, пардон, значи, гледаме дека сега се му е во 8 поле, значи до крајот на месецот, дека е до 20 јуни, затоа и во масово стави дека Русија или Путин, офанзивата ќе започне после 20 јуни. Тука ќе бидат заземени Харков, Одеса, Николаев, значи враќање на руска територија не е исклучено да се оди до Киев. Тоа кажува многу факти, бидејќи и во порнашни моја анализи кажано дека Русија ќе го сметва за татко на руските гради. Значи Русија не започна да се гради од Москва, него од Киев. И тој период во историјата е наречен како Киевска Русија. Значи ја ги очекувам офанзивите од, а тоа ќе, мислам, од крајот на јуни, после 20, а тој ќе дојде до невероятен пораст на САД, на НАТО потрешно. Ја кажа дека сената година е клучна за која ќе може да донесе распад или почеток на распад на САД, на НАТО и Европската унија, но и САД не е стои клучена кај ни граѓанска војна. А тоа може да случи, е саме, да е за еден период да ви кажа, тоа е период од само секунда, од 9 октомври до 4 февруари, значи Јупитер ќе биде во близнаци, а тој ќе се одрази доста и врз изборите во САД, значи не може да може да интервенират. А знаеме дека под близнаци, дека 16 јуни, беше роден и Трамп.
Но ретрограден Юпитер баш во тој период, што го спомнав, значи од 9 октомври, мислам беше до 4 февруари, само ще еднаш кога проверам. Да. А, што значи не е исклучено да биде притворен и ко... А то може прийти и Граѓанска война да ги доби изборите. Но по изборите не е исклучена и Граѓанска война во САД. Текстот веќе побара да се одвои само независно своја, можат и други држави, Калифорнија, Флорида и така да не ги набројувам сега. Значи, пресви, не велико дека е интересен на бурен политички природ на глобално поле, кој ќе смени нормално глобалната слика. Тоа треба да смета дека не може да војат против Русија и Кина, тоа веќе осен економски се создава и воен сојуз, а тука со нив и Иран и Сирија. Да, пардон, не, Северна Кореја, а Северна Кореја, Кина и добро се да не знам, тоа са нуклеарни сили. Русија е најголема нуклеарна сила и по број на бојови глави и по современо нуклеарно оружје. Значи, не во период, кој ќе се одаде сега особено голема сцена, Израел не ме послуша и рекол да застанат. Ја мислам дека годинава не и посакувам. Но како тргна, некој ќе уништи и државата Израел. Ќе дојде до мусулманскиот джихад. Мусулманите ја сака барат само поддршка или поточен знак од Путин за да почнат. Инако Путин се закани на САД и на Османце, кој им дозволија на Украина и кој народ да гајат руски цели во внатре во Русија збором. Мој се закаде дека ќе даде оружие, кошо е на кутите и така натаму, кои може да гајат амерички бази во Сирија, во Ирак и така натаму. Значи, ова е период кога Запад, особено се треба да е нагаде цопката, бидејќи оно што го посекуваше на Русија може нив да се случи распад и граѓанска војна. А јас со Путин не би се шегу, не го следам уште пред неговата два је. А не исклучен да го имам сретен до 87-ма, ви кажам. Но не можам стопно се да продам. Од ово што се случува ќе дојде до распад на целиот сад. Ви гледате на Европскиот, изборите за Европскиот парламент што се случи. Макрон побара предвремени избори. Значи, втора работа што е многу важна, ја во многу пати кажа, дека Путин со светот економски ќе владе. Не е ни чудо, они ќе станаат четврта економска сила во светот. По САД, Кина и Индија. Значи, помина и Германија и Јапонија. Значи, не треба да се G7, G5 треба да се. Значи, он економски ќе воде, а забрзано се купува газ во Европската унија, зашто? Бидејќи вентилот за газовод е во Харков и затоа Харков е важен. Затоа од запад велат, кога Харков ќе падне, и ние ќе губиме војната. Значи, вентилот е во Харков, а Харков ќе падна во војна. Без разлика, например, што е во воен конфликт Украина и Русија, Русија на Украина ни плаќа за транзит во газа, што беше преку Украина до Западу, бидејќи вентилите се у Харков, кој што кажа. Значи, престо интересен период, да ќе се одрази на глобална цена, па и кај нас. Треба да се внима што се прави, да не се избрзува. Но не би сакал да го повеќе за ово да зборам, бидејќи и господин Владимир Путин и Бајден, сите се они имаат своји аналитичари, на ово што гледа не ви се допаѓа, нормално. Не ви се допаѓа, бидејќи многу, не ви ни ќе страдат, не за друго. Инаку, треба се знае конфликт кој го започна Русија и Украина. Русија знае дека без Украина е не империјалистичка сила. А и Украина е дел од Русија и од
ruskan dit där jag bor. Ni har proppat och där är sådana regn. Hoppas kanal. Ukraina, inte Ukraina, samma del. Det är där. Där är platser vi på Sako. Och av den, i våra tillkommande och våra rapporterna. Har ni kvinnat jobba. Det är 60 meter med normalt. Trebuie da, precis som da copii să sufre, ili prepotise, previci i dobivat multe analize. Iako se după ea s-a fac, nișto nu e moral la toa, dar ce ușe naște e posac omul poplone, i vă atică una nedala.